ова што го гледаме како потенцијален ефект од outperformance на Етериум наспроти Биткоин, кој што доаѓа нормално со одложен ефект, предизвикува што? Предизвикува алткоин сезона. Зошто одложен ефект? Затоа што постојано го зборуваме, затоа што прво земате, инвестирате во Етериум, Етериум скока, па земате профит, па инвестирате во алткоините. Но потребно е време за да го реализирате тој профит. Па затоа и овдека гледаме скок на Етериум, и тоа сериозен, па тек потоа скок на алткоините. Скок на Етериум, па тек потоа скок на алткоините. Така. Што значи Нас дека не ни е работа да бркаме пампови, нас ни е работа да се позиционираме во најдоброто можно време, на најниската можна цена. Точно. И тоа моментално го правиме во последните 3 години. Скок на Етериум наспроти Биткоин, односно неговата цена расте, видовме 72% во последните 3 месеци, и тек потоа ќе почнат алткоините. Некои веќе почнале, некои стагнираат сѐ уште, некои се на пат, но како